Општина Кочани ги почнува активностите за конзервација, реставрација и санација на архитектурата и за партерно уредување на споменикот на слободата, за што објави јавна набавка за избор на изведувач на градежните работи. Санацијата на најголемиот мозаичен монумент на Балканот, лоциран на ридот Локубија во Кочани, е во рамки на проектот што се реализира со финансиска подршка од над 254 000 долари од амбасадата на Соединетите Американски држави, преку грант од Амбасадорскиот фонд за заштита на културно наследство. Реставрацијата на споменикот беше најавена кон крајот на август минатата година, кога во Кочани дојдоа и амбасадорката на Соединетите Американски држави Кејт Мари Брнс и министерката за култура Бисера Костадиновска Стојчевска. Овој споменик, кој се нарекува и тврдина или храм на слободата од авторите Глигор Чемерски и Радован Рагеновик, за поновата македонска уметност е од огромно значење. Зашто по својата уметничка вредност во времето во кое е создаден, им пркосил на тогашните европски норми за меморијална и монументална форма и важи за еден исчекор кон освојување на архитектонско-уметничката слобода во светски рамки. Мозаичниот приказ на академик Чемерски, кој храбро се издига над Кочани, со грантот од Амбасадорскиот фонд на САД ќе биде обновен, реставриран, реконструиран за повторно да стане вистински репрезент на традицијата, сегашноста и иднината што се вкаени во неговата безвремена идеја и изведба. Според предвидените градежни работи во техничката спецификација на проектот, ќе се санира оштетената бетонска подлога, ќе се демонтираат и заменат подните облоги од мермер и травертин, а ќе се поправаат и оштетувањата на амфитеатралните и на пристапните скали со тераса и сценски партер. Исто така ќе се изврши санација на оштетените вертикални ѕидни површини со чистење и пескарење на бетонските ѕидни платна и заштита од атмосферски влијанија. Со јавната набавка за овие активности планирани се над 8 милиони и 200 000 денари, а целта е да се подобри севкупната физичка состојба на споменикот на слободата, како и да се вратат неговите суштински вредности и уметничкиот израз. Проектот опфаќа и конзерваторско-реставраторски работи на мозаичките фризови на споменикот, како заштитено недвижно добро, а зашто ќе има одделна јавна набавка. Пријавувањето на заинтересираните изведувачи за конзервација, реставрација и санација на архитектурата и за партерно уредување на споменикот е до 7 јули. Рокот за комплетирање на работите е 6 месеци. По дводневна интервенција, екипи на комуналното предпријатие Водовод го санираа дефектот на главната доводна линија за водоснабдување на корисниците од високата зона во Кочани и во селото Бели. Оштетувањето на цевката до која дојде во саботата попладне го предизвикала надведената вода во коритото на Кочанска река во близина на градскиот пазар, каде што поминува цевководот. Од насобраниот нанос и отпад што го носела водата, пукнало едно од металните колена на цевката, пошто дојде до прекин на снабдувањето со вода за пиење. За да можат да интервенираат екипите на водовод, градежна механизација на приватната компанија Калина во понеделникот попладне го премести текот на реката на спротивната страна, со што се обезбеди пристап до местото каде што настанал дефектот. Поправката траеше десетина часови, пошто оштетената цевка е заменета, а водата е пуштена во водоводната мрежа. Поради големиот дефект, 4 дена без вода останаа жителите од населбите Драчевик и Варница, потоа од улиците Скопска, Охридска, Белкамен, Костарацин, Ударничка, Шукри, Шајни, 14-та бригада во Кочани, како и сите корисници од селото Бели. Немаше проблеми во водоснабдувањето на клонот на градинката во Текешински Лозија, со оглед што објектот е приклучен на мрежата од средната зона. Во меѓувреме, цистерни на територијалната противпожарна единица и доброволното противпожарно друштво на неколку пунктови во градот носеа техничка вода за граѓаните. Десетгодишната најава за изградба на дом за стари и изнемоштени лица во Кочани досега немаше практична реализација, иако беше една од капиталните инвестиции во општината. Минатата година локалната самоуправа направи измена и дополнување на техничката документација на основниот проект за изградба на објектот, за што на проектантската фирма Yes Global од Скопје и исплати околу 300 000 денари. Со измените во проектот е направено прилагодување на необходните активности за понатамошна практична реализација на инвестицијата.
од правичниот план избришан е подземниот паркинг простор за возила на второто ниво, додека подземното паркирање на првото ниво ќе биде само делумно, а делот површината ќе се користи за други намени. Исто така, предвидено е поставување технички лифт за вработените во старечкиот дом, а со што ќе се овозможи комуникација со техничките простории. За изградба на домот за стари и изнемоштени лица ќе бидат потребни финансиски средства. При посетата на Берово и проширувањето на тамошниот дом за стари, Министерката за труд и социјална политика нагласи дека Министерството ќе подржи изградба на вакви објекти во други градови, но Кочани не го спомена. Ви известуваме дека истовремено се работи заедно со Обштината Пробишти и Обштината Кавадарци на проектната документација за изградба на нови домови за стари лица. Во Пробишти продолжуваме со изградбата на старскиот дом, а во Кавадарци започнуваме нова инвестиција, односно изградба на нов старски дом. Вработените во Министерството се во постојана координација и комуникација со овие обштини во врска со проектите. Ова е можност уште еднаш да ги повикам и останатите општини да аплицираат за идејни проекти до Министерството за труд и социјална политика во согласно со потребите на нивните заедници. Како министер со продолжуваме со грижата за стари лица, обезбедувајќи домови за стари лица како капацитети, но и услуги од социјална заштита за оние кои сакаат да останат да живеат во своите домови. И во тој случај ја обезбедуваме услугата помош и нега во домот. Со измените на правичниот технички проект, домот за стари лица во Кочани е предвидено да има и просторија со терапија со капацитет од 15% од згрижените во објектот, како и помошни простории за облека, за геронтолошкиот домакин, за вработените хигиеничари и друг персонал. Со новиот проект преработен е и начинот на затоплување, а како енергенс е предвидено да се користи природен газ и геотермална вода, односно вметнато е користењето топлотни пумпи. Еден од условите што требаше да биде исполнет во дополнувањето на техничката документација е да се задоволат и потребните критериуми за статика на објектот, односно да се добие мислење од Институтот за земјотресно инженерство и инженерска сеизмологија. Почнуваат описните рокови за идните средношколци. Пријавувањето е преку порталот за електронски услуги на Министерството за образование и наука. Ке се врши во еден уписен рок со две пријавувања, на 20 и на 21 и на 27 и 28 јуни. За оние кои нема да се запишат во наведените термини, последното пријавување е на 21 август. Во Средното општинско училиште Гошо Викентиев, како и досега, остануваат електротехничката, машинската и сообраќајната струка. Во гимназијата Лјупчо Сантов идните средношколци може да избираат помеѓу гимназијско образование, економска, правна и трговска струка и хемиско-технолошката струка. Учениците ќе имаат можност и за дуално образование, кое предвидува комбиниран образовен процес, односно учење и практична настава, кај работодавец со реално работно место и месечен надоместок од 3500 денари за секој ученик за време од 9 месеци. Прелиминарната ранг листа на запишани ученици ќе биде објавена на 22 јуни на интернет страницата на Министерството за образование и наука. Потребната документација за запишување примените ученици треба да ја достават во училиштата на 22 и 23 јуни. Општините од регионов го спроведуваат праскањето против комарците. До сега во Кочани е реализирано едно праскање од земја, а авионското третирање закажано за минатата недела беше одложено поради временските услови. Праскањето од воздух в четврток рано наутро ќе го спроведат стручни екипи на Друштвото за авиоуслуги Бониер од Куманово. Со авиотретирањето ќе бидат опфатени површините во градското подрачје и селата што припаѓаат на територијата на Општина Кочани. Во општините Зрновци и Виница беше спроведено најавеното третирање од земја, при што во Зрновци се прскаше на површина од 60 хектари, а покрај општинскиот центар беа опфатени населените места Мородвис и Видовиште. Во Виница во првата фаза беа опфатени површини во градот, како и населените места во општината. Во сите три општини третирањето од земја се изврши со препарат одобрен од Агенцијата за лекови.